Министерството за внатрешни работи информира дека ќе го зголеми бројот на нови работни позиции во секторот за издавање на лични документи. Се отвораат десетина нови позиции на кои граѓаните ќе може да се јават и без закажување и добивање термин. Целта е да се овозможи да се заменат сите лични документи на кои ќе стои новото уставно име на државата, во предвидениот рок, соопшти министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски. Дека создаваме нови работни позиции во посебен објект во кој што ќе можат граѓаните да си доаѓаат и без закажување. Идејата е да максимално се динамизира целиот овој процес, така да сите овие граѓани да можат да си ја завршат на време на работата. Знаете дека работиме и двосменски, работиме и за време на викенди. Тој посочи дека еден од проблемите со кои што се соочуваат е тоа што дури 70 одсто од закажаните термини не се почитуваат, односно граѓаните не доаѓаат во закажаното време и потоа повторно се јавуваат на телефонскиот број да добијат нов термин. Спасовски нагласи дека нема да има санкции за оние кои нема на време да ги заменат личните документи.